СИ е алатка за политички притисок врз ВМРО-ДПМНЕ, управувана од СДС. СИ од своето основање до денес сите случаи кои ги отвори беа со цел пресметка со ВМРО-ДПМНЕ и неговото раководство и креирање негативна слика за партијата во очите на јавноста. СИ имаше за цел амнестирање од одговорност на Зоран Заев и Зоран Верушевски за сторените криминали. СИ со повлекувањето на обвинението за случајот Пуч, каде главни обвинети беа Зоран Заев и Верушевски, на дело ја покажа својата пристрасност и непрофесионалност, потврдувајќи дека се работи за политички инквизиторен орган кој нема за цел докажување на вистината и откривање на криминалот, туку монтирање и конструирање политички хајки против ВМРО-ДПМНЕ. СИ се стави себеси над законот и Уставот на Република Македонија, со повлекувањето на предметот Пуч и откажување од кривичен прогон. Предмет во кој имаше признание за вина од страна на Ѕвонко Костовски, кој го призна кривичното дело и објасни како незаконски следеле комуникации со опремата на ДБК и потоа како групата на Верушевски истите ги изнесувала. СИ го бараше предметот Пуч од Основното јавно обвинителство, единствено за да ги ослободи од гонење Заев и Верушевски, кои се инспиратори на сите случаи кои СИ ги покрена.